Голем број струмичани се пријавиле во Обштинската организација на Црвен Крст за да им помагаат на бомилдите екипи кои ги снабдуваат старите изнемоштени лица, но и лицата од социјален ризик со потребни лекови и намирници. Граѓаните кои се дома овој период времето го пополнуваат волонтирајки, помагајки на своите сограѓани полесно да го поминат периодот во изолација. Имаме доста работа во овој период, посебно од изненадени од бројот на хумани волонтери, кои што се којдено се приклучуваат и поединци кои што ете Немаат многу, меѓутоа сака да дадат малку или да допринесат за овој период да го олеснат животот на оние кои што ете малце потешко го доживуваат тоа. Од Црвениот крст велат дека е голем бројот и на донации во заштит на опрема и средства за дезинфекција од локални компании. Сличен потфат направиле и група млади луѓе. Двајца лекари и четворица инженери го прилагоделе моделот на визири што се прават од Скопје, позајмиле машина и изработиле заштитни визири за здравствените работници од југоистокот во што обезбедаа потребна количина на визери и неговата машина ја донесува во Струмица за да ние ги изработиме а, ги а, изработиме потребната бројка досега до денес има, а, имаме донирано над 1500 визери најмногу во Струмица околу 700. Обштината информира дека се обидуваат да го одржат нивото на јавна чистота на високо ниво, па за честија со дезинфицирање на улиците, тротуарите, но и јавните површини каде што има голема фреквенција на луѓе. Денес, значи, како што рековме, со жива сила, значи, која работиме, по детално, значи, по овака прецизно да кажеме дезинфекција на тротуарите на овие места, кај што пре ги Делот на машинското дезинфекцирање со цистерни и со другите машини кои што располагаме се врши континуирано и денес во градот, денес е моментално и во дел во населените места. Во Струменчко засега има само двајца заболени од коронавирус. Двајцата пациенти се со лесна клиничка слика и се лекуваат во домашни услови. Од вчера во домашна самоизолација во родниот град е и лидерот на СДСМ Зоран Заев. Неговиот тест на COVID-19 беше негативен.